Реактивирање на здравствените пунктови во селата Драгобраште, Лаки, Блатец и Градец, реновирање на кујната во клубот во Блатец, рамноправно изедначување на сите пензионери во користење на бенефициите од државата, поголема ажурност со термините за специјалистички прегледи, се само дел од барањата кои на маса ги ставија виничките пензионери во рамките на годишното собрание кое се одржа деновиве. Основно е да луѓето од ограничите, од местни заедници имат пристап до лекар, до медицинска средства, до аптека. Тај проблем е прилично е сега актуелен и ние некој пати разговаравме и со Дом за народно здравје, и со градоначалникот, со локалната самоуправа. Има некое решение, меѓу тоа не е доволно за сега, затоа што нема доволно лекари во некои населени места, како Драгобраште, Лаки, па сега и Трсино, и така да тоа е прашање што стварно треба да се решава. Да се признава трошковите за лечење на сите стари луѓе над 65 години. Тоа стои како прашање, покренато меѓу тоа се уште не е решено. И второ прашање беше наметено со термините. Случува се да се многу чека за термини. За тешки болести чека по 6 или 12 месеци, така да тоа е сериозен проблем. Поставиме го на седницата и ќе го доставиме до Сојуза на пензионерите на Македонија. Иако имаше повеќе забелешки, сепак мнозинството ја подржа одлуката за измени во статутот со давање неограничен мандат на председателот, што впрочем е и усогласување со статутот на пензионерскиот сојуз. Сите се овај здружението направили и ние го тоа направиме. Изгласено беше 100% како што е предложено од статутарната комисија. Некои суштински измени нема, меѓутоа има неколку измени што требаше да се изменат во склад на статути и во склад на закона за пензионерско организирање. За тековната 2017 година пензионерскиот буџет тежи околу 2 милиони денари, приходи кои најголем процент се од членарина и од снабдувањето со огревно дрво.